Kako je sastojbata so slobodata na medijumite v Republike Makedonije? Pa ovako, jaz ko sobstvenik na lokalen medijum možem da zborom za našata teritorija. Znači, zadnjive godini direktni pritisoci nemavme v odnos na informativnata во информативната редакција, али можам да кажам дека имавме скриени индиректни притисоци во однос на типот на рекламирање, пристапот до информации, што ти знам на локално ниво, во јавните институции, бевме игнорирани од јавните институции во однос што ти знам на некои информации, другите медиуми што беа да не кажам, припоени до политичките гарнитури, дури добиваа и реклами, така да ние задниве години бевме изложени на, да не кажам, на еден вид на тортура. Дали вие лично бевте на некој начин засегнати во сиот тој период на притисоци? Дали добивавте некакви притисоци, некакви закани? Дали бевте осуетени во некоја ваша намера или проект? Па еве, ќе ви кажам, например, конкретно, например, јас кој собственик и кој менеджер на локален медиум се грижам да обезбедам средства за вработените. Значи, од тоа поголема закана, да не можеш да обезбедиш, нема. Значи, сите вратите ти се затворени, или пак, евентуално, имавме период кога имаш некоја реклама директно и после неколку дена ти се јавува рекламерот и ти вика ќе ве молам да стопирате рекламата, оти имаме директни притисоци од јавните институции. Значи, директно во тие наши комитенти инфлегува управа за приходи, што ти знам, инспекции ги контролираат. Мислам дека од тоа поголема закана нема. Што мислите дека треба да направи општеството и државата, државните институции? Сега, за да не се повторуваат вакви состојби, вакви процеси. Па, целиот систем наш се врти кон политиката. Значи, ако политиката се издвои од економијата, бидејќи ние сме радиодифузни друштва, мислиме дека беспрекорно ќе функционираме. Иако, да нагласам дека економијата, тоест сите бизнеси се клекнати, немаат средства за реклама. Мислам дека задниве 10-11 години маркетинскиот пазар е уништен и тоа највеќе го уништи претходната власт со тие нивни јавни кампањи, нивни јавни рекламирања. Имаше ситуации која телевизиите и медиумите беа толку напумпани со реклами што не беа заинтересирани за обичните комитенти. Тоа значи дека тие одеа со дампинг цени колку онака да ги уништат помалите локални телевизии, зборам за националните медиуми. Што можеме да направиме? Конкретно, дали може да се регулира нешто од ова со закон, или пак да се променат некои практики, навики? Значи, медиумите во Македонија се дојдени в тој стадиум што, мислам дека задниве, тоа е сидниве 2-3 години, треба да се најдат нешто за да преживеат. Тие се толку, да кажам, заборчени со кредити, што тешко дека ќе преживеат. Мислам дека во разговор со колегите од другите медиуми голем број од собствениците нема да ги продолжат лиценците следната година, а се чека и новиот закон за медиуми што не знаеме каков ќе биде. Има нагаѓања, го следиме, има препораки и тој се движи у правец, позитивен правец кон националните телевизии. Регионалните и локалните телевизии се оставени на изумирање. Дали владата се консултира со вас за вашите потреби? Значи, ние бевме запоставени, бидејќи не бевме здружение по долги години, сега имаме моментално две здруженија, даваме конкретни предлози до информатичкото обштество,
и мислиме дека нешто тоа ќе се усвои и се надејаме дека ќе преживееме, бидејќи медиумот е основа за демократијата. Но дали владата ве покани на разговор? Јас не, лично не, а знам дека представниците од двете здруженија имаат контакти со владата.